Здраво, добро утро, добродојдовте во Тату влог. Јана ми ја пегле маицата. Значи, денеска снимаме влог кај шо ќе идам да се тетовирам. Уствари, мојата нова тетоважа, гледајте и по самиот наслов. Така да, време е да се облечем, пошто малку касниме, во 11:30 треба да бидеме на автобуската, моментално 11:22. Да, и 8 минути додека се облечеме, за да тргнеме, 11:35 може да стигнеме на автобуската и да закаснам. Пред почетокот на ова видео, лајкнајте го, субскрајбнајте се, коментирајте што да биде мојата следна тетоважа. Поздрав во ова видео ќе добие Воче Век тука, ако сакаш да бидеш поздравен, сѐ што треба да направиш хештег Лаки Цар. Ајде да се тетовираме. Видите на крајот од влогот за која тетоважа станува збор. Јас немам што повеќе да ви кажам, морам тука да го одјавам почетокот на влогот, мислам во оваа сценичка, пошто не чека автобусот и ние одиме. Чао. Здраво, значи само што стигнаме. Да, спремни сме за тетовирање. Господ ви даде поздрав, една змиичка интересна. Само секунда. Фокус. Има срце во глава. Аутофокус сме. Да не одолговлечеме, Јана ќе сниме некои делови од тетовирањето, пошто ни е дозволено, фала Богу, ни дадеа. Благодарение на Симона. Оти јас мора да се спремам, така да ќе оставам камерата на Јана, па она што сакам ќе правам. Официјално го одбравам местото за тетовирање, ќе биде тука. Се надевам нема да боли. Ха, не, шала на страна, до сега ништо не ме болело тетоваџите, така да правите во тетовирањето. Ако можете да приметите, веќе фацата и линиите се завршени, и коста. Така да треба уште оваа страна сата и вие некои детали внатре што се. Така да, ако лагате да се тетовирате слободно, значи болки нема. И да, ќе ви оставам тука Инстаграм од Eternity Tattoo. Иначе не осеќам болки, али као низ стомалот ми врват некои ладни води, као, о, сакаш. А иначе за болки не. Као сега не сум осетил болка. Само на главата се тетовирам некој пат, ама не знам дали ќе боли. Не знам, таму имам страх. Па негде одозгоре или од страната. Значи, завршиме првиот дел од тетоважата, како што гледате, кост, рик уопште, целкото рик е завршен, само уште некои такви до фацата, знаеш, треба да се довршат, али тоа сега ќе закажем кога. Да, треба да дадам за некоја недела време, пошто е стварно многу голема тетоважа и голем процес. Така да ќе дадам за една недела, нели, да ми зарасне убаво, да ми се чини сѐ. После тоа ќе се црта тука галаксија, Сатурн планета, има една копа бои, една копа тонове, така да не можеме сега ваден одман да завршиме, пошто како што ви кажах, само рик е завршен, а не утепаа 3,5 сата. Така да сега ќе закажеме кога, што, как, па нема да завршим тука во влог, заради тоа што ќе бидат двата влога во един, за да не ги делиме као пред и потоа, сега ќе два влога за една обична, мислам, као не е обична тетоважа, али влогот као да не го делиме на два, сега затоа двата ќе ги споиме во един, така да се гледаме за една недела. Поздрав. Оу, здраво на сите, се враќаме денеска со нов влог. Не, туку Туку продолжуваме со влогот. А да, иначе да ви кажам, си купих прстенче и на Омсара е се. Ќе да сменме, пошто ме голем глед. Па ги као, тој ќе одма ми изгледа. Така да ќе си купиме нов прстен, мислам да го сменме. И ќе ме Јана да се тетовира ваден и да се пирсе на стомалот. Значи не долу, туку на стомалот, да. Ќе се тетовира тука на рамото, ќе видите што ќе се тетовира. Да, и на вратот, да. У, забрихме ти да тетовираш да глави. Океј. Така да, Јана две тетоважи ќе тетовира ваден и плюс пирс ќе клава. Тоа сето ќе се снима ваден и ќе се продолжи исто во влог за јас кога ќе одам за ваа тетоважа да ме ја довршува. Има уште малку што не ми се излепила, пошто треба да се излепи таа тетоважа што се клава, таа одозгора што е коти кожа, не знам, уштетена, треба да се излепи и да падне. И кога ќе одам и тогаш пак ќе снимам и дури тогаш ќе завршиме влогот, што значи влог цел месец снимам. Пошто ја на почетокот на месецот веќе се тетовирам, сега веќе 12-ти и после јас на 20-ти сум на тетоважа, што значи цел месец един влог снимам и ќе испадне дури во октомври. А се тетовирах негде 5-ти, 6-ти октомври. Мислам, ноември ќе испадне. Или може крајот на октомври. А јас 5-ти, 6-ти октомври се тетовирах. Немам што повеќе да ви кажам, имам 24% батерија, ќе пробаме да издржа вај камерата, што значи ојме и се гледаме таму во студиото. Don't be suspicious! Са хајпа тебе. Хајпа тебе, хајп, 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 хајп. Како се чувствувате онака пред тетовирачки и пред пирсачки? Excited. Не знам колку се слуша, пошто камерата е оддалечена од мене и има дуе ветар. Јас самиот сум многу хајпнат што ќе видам она да се тетовира ваа глава, беше против тетоважа. Јас не бех да ме. Ха! Шо? Беше. Кога сум била јас? Се заебавам, бе. Се заебавам. Јас бех против тетоважа, а сега сум скоро сегде сад. Почнувајќи од тука, до тука, до тамо, до тамо. И ојме сега тука, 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 сад. И ќе се направиме сад као бум-бум. Така да ојме да се тетовираме. Мислам, не јас, она. И да си закажам да ме ја довршат мене ваа. Не го виде. Што значи не? Шо прави? А, шоферот. Аха. Се ја. Шоферот го гледа, блогери, чудно име на луѓето, има блогери низ Македонија. Јеби га, ретки сме, па мора да се одржаваме. Јас сакам тоа да го правам и никој ништо не смее да ми каже, ла, ла. Така да, ми се чини да не згазим в некоја кал тука и в некоја тина. Коти динозаври, коти динозаври сте што исчезна и јас не сам да исчезнам. Пу! Плујте и загадувајте го градот. Се заебавам, курас, бе. Си excited? Why? Copyright, copyright. Тука ќе правим да тоа. Извини, ако е на 27 пуштена климата. Се гледаме за брзо. Да видиме дали е таман. Видете? Чекај, заврт. Сега фокус! Мислам јас. Ја заборавив дека се шминкаш. Ја очекувала да само сликата да гледам уште нешто. Текнува. Мене? Само текнува. Холзи на оглед. Сликата. Не мрди, е, стои. Добро. Сарлии ќе правиш? Цапна ме. И? На пес. Што ќе кажеш? Больше, не больше? Не, на почетокот само и после тоа не. Може да видиме после? Или правива се? Не. Добро, да пипне. Ауч. Ти се допаѓа? Да, многу јака. Добро, ме хареса. Ха. Значи црвена ќе ја правиме, а? Јас, сега јас ќе седнам, бе. Нема проблем. Добро, можеш да си легнеш. Седна ли си? Да. Така да нешто. Мила да видиме дали. Спушти ги нозете и само не се стега така наеднаш, важи? Толку заврши, не се секира. Дај му на ножице. Влезе тоа. Само да се станеш. Може, готово. Да. Готово. Ја, да те видиме шо мустар си се. Како е? Одлично. Иде се светло. Чеки? А, тоа е некоја мас, изгледа. Да, бе, да. Или шо е тоа? Тоа е маркер. Да, бе, да. Нека си стои тоа, нека си смирува. Добро, Јано. Извини. Тој сапун ништо не може да ти биде. Не, не се плашам. Само потом ти го се. Значи, завршиме и втората тетоважа, Да. Миниатурна, али специфична, пошто као она не сакала да биде срце, сакала да биде сарлија. Извини, шо си ти, Бакала. Как и да е, шо си ти тука за тебе, как ти види се тебе, не би, бе. Значи, беме се истетовира, Јана се испирса. Така да, дојдев си го смених прстенот, пошто, нели, ви кажах дека тоа ми е голем и сега си сменихме таман. И сега сме во Рамстор, пошто си смених прстенот, сме во Рамстор. Не сме во... Дека не сме на аеродром? Не, како аеродром, бе? Не знам. Така да ќе имаме некоја нејна дадичка да видиме дали била тука на работа. Тоа ми се ми паѓа. А, нема, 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 нема. Така да ќе имаме да видиме дадичката некоја нејна дали е на работа и ќе имаме да јадеме хамбургери. Си дојдеме дома. Значи, кам да пењ. Кам да пењ. Пошто Јана тука нешто пржове. Јана прже пататари. Не. Добро, не те снимам, само фацата те снимам. Дај да видим тетоважата. О, шо си убаво, дека таква убава тетоважа, море, кој таква да? Си море. Си море. Пржеме кромпири и се јаде. Зашто ми ја снима видео цела, кој инаку ми ја ограба. Извини, извини, значи, одиме да јадеме, чао, се гледаме за една недела, кога ќе одам да се довршам мојата тетоважа. Чао, се гледаме за една недела. Здраво, им давам на рибата да јадат. Иначе да, ова е мојот нов аквариум, ако не знаете, наскоро ќе има видео. Иако има видео, видејте и вие тука. Има шест рибички, един чистач, таа најголемите од зади е најголемите, мислам, во аквариумот. Има една црна, една жлта и мен многу ме харесат. Така да, вадено е да се довршиме тетоважата, кај што знаете. Се враќаме со влогот, значи, тоа морам да си јапнам, знаете, не сум јаден. Јана ми купила некоја делга, ама уствари испаднало те кифла со сир, нега и на тоа онак нема пропаста, нема кој, само она ќе ме разболи, само неа ќе умрем. Ако питате шо сум умрел, рак на Јана. У водно попијам, за да правам ронки. Ма да? Да. Што? Во водникот јадам да не правам ронки. Кога се доправам тетоважата, им бе многу моќна. А вечер иде Марија, сестра ми, да кажам што тајна. Така, ако не завршам влогот до вечер, ќе видите и на влогот. Значи, стигнаме ние сега тука во Етернити. Значи, одам јас да се, прво требало да се вида во тук што ме е инфицирано, малце црвено што ми е. Значи, таму ќе очепнеме со боја и доколку покаже знаци на инфекција, ќе треба уште да мачкам, па после да дојдам, после некое време, нели, да пала, па после некое време да дојдам да довршам, нели? А доколку нема знаци на инфекција, а продолжиме и цела направиме вајна. Така да оставам на Јана да сниме, а јас одам да се тетовирам. Аха, беме, завршиме работа. Али ништо. Зашо? Заради тоа што ме е инфицирана, видејте как ми тече крв. Тоа ќе биде блурнано валјда, пошто YouTube валјда не го дозволува тоа. Али многу ми се издуја местото дека ќе ме чепна чисто да видиме што как, поради тоа што ми е уште инфицирана и не ме е заздравена. Така да влогот не завршува тука. Во влог секунд ќе биде 2 сата долг. Мислиш Сайдмен ќе гледате? Океј, ама така да за 10 дена треба да дојдам. Што значи 10 дена треба да ја лекувам. Сега ќе ми пуштат некоја крема, нова со појак антибиотик, за полесно да ми заздравее и побрзо, така да за 10 дена ќе дојдам да се доправам. Сега ништо не правам. Четврти ден од мехцот, четврти ден од мехцот. Ќе одам пак на тетовирање. После четврти, не знам што бав. Втор месец ме веќе возам, значи прво се тетовирав на 6 октомври, веќе сме 20 ноември. Со месец и пол одам пак да се довршам тетоважата, што значи цимерот уште не ме ставам пола сат го водам и јам вала. Стани бе ненормален еден да ти јавам. Е, види се помочал. А, сега ти текна да станеш. Гомнар. Малку. Ајде, бе, пола сат те будам, не можеш да станеш. Стварно му текна да стане. Еј, дека сум, види го со помоќало. Немам на облака, треба да спијам. Перница твоја, ќебе твое, се твое, пичка ти. Копиле. Да умреш. Ќе се исуши. Да се исушам, да се исушиш. Ќе се исуши перница, бе. Многу си глуп, живи мајка. Не мораше толку, бе. Еј, малце вода беше, бе, ненормално. Е, кој малце вода, малце вода ти личи. Бате, нема ни Пукал седе. Нема ни половина чаша тука. Фаќам, ама тук нема ни половина, ево на чаша. Ај, ти си ненормален, живи мајка ти кажам, бате. На ти прдеш за видео. На, на. На, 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 на. Да ти истетовират курва за ова сабајле што го направи. Океј, двојката ни е овде, не знам седмицата колку е. А? Ја мислам дека цртам галаксија, курва, тоа. Бате, наместо Сатурн да ми нацртат јајце, така, с кура околу него, околу јајцето и да му ја исполнат желбата на овој идиот. Конечно се слезнаме од автобусот, па име на дека тату центарот. Мишка, име во центар за татуирации. Да, информации, татуирации, јасни сме. Значи, имаме 29 клипа од Тетоважа влог, што ги снимам веќе месец и пол. Ова е веќе вториот месец од снимање и ќе има над 40 клипа, над 50 клипа, што одам да се татуирам и не сум истетовиран. Значи, не сте свесни, во влог ќе биде над пола сат. Кај да викам, филм снимам. Значи, филм снимам, не снимам видео, кај да викам. Иначе се го искарах тоа, тие, кај се вика, бе, тие од страната за вратот, че се каишките на камерата, за да може да држам слободно сркта, да не ми висат. А! Имах тежина. Може ми се вади, може ми да. Жими мене, ма чеше, баба. Жими мене. Знаеш какво е чувството, бате? Не те боле, ама усеќаш кој те димиш некоја ръка внатре во организмот, во стомахот, и пример ти фаќа едно црево и така прави. Ти мрда сето црево, сваќаш и сето, сите течности што цукната ти е размрдали. Беги, бе, нема сними. Да ја мајка. Бате, и коската во слон. Што да направам? Ја, ја, ја. Јас може место да ставам, не знам. Стави. Да. А, дека мачките така мора да се нервира. Значи, ќе започнат никога куче. Ќе се нервира. И како нема врска. Играеме шах. Не, се игра така, така. Ви ребра. Анализираме. Нала. Види го се ти нала. После силиконска. Да. Нов панчлайн вика сега ќе земам и стоп да ви ги извадам џиги. На тоа не знам. Имам уште неколку работи, имам, ајде, имам уште неколку ствари што треба да се прават, али во главно забрзо сме готови. Така да знаете, да умрех. Немам душа веќе, в мене и сила, сега кога ќе одам дома ќе се избајнам и ќе се легнам. Не, не смеам се бајнам. Не смеам, не смеам. Само ми жетах ми. Са више извора капинам зарада, като репери ме чопарама. Така, тоа. Јас си направив стол за глава. И да почнем да развиваме, видиш, секој дел ми се гласа, биологија ти да. При крај. Кико, шо викаш за таа работа? Шо бе? Ма вика дам да работам ко ти Костор по биологија. Ама. Само за мислењето. Зашто? Пола навонка, пола внатре. Дали се ти се свиѓа? Така да, многу јака, значи, финално е воа испаднано, воа продукт. Така викам, значи, уд воа, значи, уд воа. Ево. Така да мене многу ми се аресе. И благодарност до Етернити или Симона. Ќе имате Инстаграм во дескрипција. Ќе клам од Симона и од Етернити, така да без разлика кој да сака да се пријави на наредните giveaways, кои ќе ги прават или кој сака да прави тетоважа, обавезно пишајте. Така да, квалитетна работа. Ето, мене искрено многу ми се аресе, пошто ова беше стварно многу тешко и не очекував оти толку како ќе испадне. Така да, you're welcome. Секој пат, тоа е тоа. Немам што повеќе да ви кажам, чао.